Општина Чешиново Облешево е првата општина во регионот која ќе добие етно-еко парк посветен на штркот. Проектот е вреден 10 милиони денари и предвидува изградба на два еко-етно паркови во близина на селата Соколарци и Чешиново. Програмата за зачувување на природата во Македонија веќе шеста година дава поддршка на проектите за зачувување на природата преку промоција на одржлив развој на регионот. Тоа го продолжуваме со поддршка на Швајцарската агенција за развој и соработка. Посебно ни е чест што започнуваме со една активност која што произлезе од стратегијата за туризам. Ваквиот проект доби поддршка и од Центарот за развој на Источниот плански регион, а за неговата реализација се одобрени 150.000 швајцарски франци, изјави директорката на Источниот плански регион Драгица Здравева. Со изведбата на овој проект, односно објект, од страна на обезбедените средства од страна на донаторот, Швајцарската агенција за развој и соработка, во рамките на програмата за зачување на природата фаза 2, преку нашиот национален координатор Фармахем од Скопје и Центарот како стратешки партнер, обезбедени се од донаторот 150.000 швајцарски франци, од кои што најголемиот дел ќе бидат трансферирани за изведба на овие два објекта во Чишиново и во Соколарци. Исто така има свое кофинансирање и општина Чишиново од Блешево, од тоа некаде околу 1 милион денари. Изградбата на овие два вида етно-еко парк ќе придонесе кон своевиден бренд во општината и ќе се одрази позитивно врз социјалниот развој на општина Чешиново Облешево. Потпишавме договор со фирмата Бау Инженеринг од Штип за изградба на два еко-етно вилидж паркови во село Чишиново и село Соколарци. Од тоа што село Соколарци ќе се прави комплет нов, у село Чишиново имаме изградено, да доградиме некои работи. Тоа е у интерес за цела општина и малку подалеку у регионот, пошто ние сме едно у цела Македонија европско село на штркот, кој влеговме у тие, и сега имаме у јуни месец, од кои 13 европски земји ќе ни дојдат да ни ја посетат нашата општина. По потпишувањето на договорот се стартува веднаш со градежните работи и нивната изградба се очекува да заврши во текот на месец мај. Веќе во јуни, општина Чешиново Облешево ќе биде домаќин на годишното собрание на Асоцијацијата Европско село на штркот, кога општината ќе ја посетат сите 12 држави членки на асоцијацијата. Швајцарската агенција за развој и соработка за зачувување на природата е главниот финансиер на проектот, а кофинансиер со издвоени средства од 950.000 денари е и општина Чешиново Облешево.